И поздрав сте, јас сум Никикс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, играме GTA San Andreas, но овој пат пробуваме еден мит, да видиме дали од Rockstar играта која е направена 2002, кој што знам јас, отприлика таа година е направена играва и мислам дали се потрудиле баш во некој, да кажам, во некои делој да е баш, како да кажам, да е баш супер направена играва и дали све работи како што треба за таа игра. Јас мислам, јас се надам дека ќе биде овој мит точен, а овој мит е дали дебел CJ или слаб CJ, значи, дали побрзо, дали исто трчат. Например, нели, слаб CJ поиќе мој да, нормален човек, нели, поиќе мој да трчат, а додека подебел, да речем вака, некој послабо мој да трчат реално. Така да, еве сме сега ние овде и ќе пробуваме. Ќе застаниме на оваа линија, трчаме до онаму. Само убо да застанам. Мислам дека е тоа тоа. Така, почнуваме, јас ќе ви оставам тајмер, па ќе видиме на крај дали овој мит е точен. Ајде, на три, четири. Океј, да видиме дали ќе имаат истрчано исто. Тајмерот застана, време, не знам јас колку е реално, ќе видам на крајот видеото колку е. Мада мислам дека е ова точно, затоа што треба реално така да е направена, а доколку вие имате некоја ваша, ваш мит да испробам во следна епизода, само нешто напишите, напишете го, нели, вашиот мит и ќе пробам. Еве овде балас имат. Добро, еве сме сега со дебел CJ, да видиме, почнуваме исто од одна линија, малце понапред бев. Супер, мислам дека. Одиме пак до таму, се заебав. Добро, на три, четири. Мислам дека малце пред време тргнав, не сум сигурен. Добро, овој ми се чини дека мене побавно трчат, подебелјов, што плюс за GTA San Andreas. Добро, застана тајмерот. Така да, јас според мене сега ќе кажам и на крај ќе, океј, со баластиве да не се, да, К, Ј, К, С, З, П, Ј. Океј. Ау, сега гледајте, ќе ви ги скинам, готово исто. Уште не умре, бе? А, тоа сега умре сигурно. Да видам колку пари. И дали сакате, ќе ве прашам се во видео, дали сакате да снимам GTA San Andreas мисии, затоа што никој пат San Andreas не имам поминато како игра, нели, со мисии, едно друго, имам поминато на дестина, да речам, и поиќе ништо реално, секој пат ми било не или досадно, или не сум знаел некоја мисија да ја поминам, а таа со возот не знаев да ја поминам, а сега видов на интернет, кој што знам од еден балкански јутубер, тој имаше кажано како најлесно да ја помините, па така да нема заглавам на таа мисија овој пат, многу сакате да ја снимаме, ете бе. Да, така да, уште да ги отепам овие, кај сте? Добро, глас скината. Така да, оставите лајк, оставите сабскрајб, напишите нешто во коментар, а ние се гледаме следното видео, р, п, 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 па и р.